Оваа голема бројка на доставување на платни налози и нивна реализација преку извршителите ја потенцира проблематиката на брза наплата на долговите. Доверителите, да се разбереме, се многу задоволни од оваа ситуација. Меѓутоа, треба да бидат задоволни и должниците. Зошто? Затоа што наместо после 10 години да добијат платен налог и на износот од 1000 денари да платат камата за 10 години, го добиваат после месец, најдоцна два. Значи, повторно сето ова е во интерес на граѓаните, меѓутоа е мачно, нели, кај одреден дел да тоа да го разберат, иако морам да ви кажам дека голем дел од граѓаните се задоволни со начинот како ова се одвива. Мене ми е жал што, ете, има голем број на случаи каде што граѓаните се незадоволни, некогаш се и во право, доколку не била уредна постапката за достава, меѓутоа и тука има начин на корекција, ние реагираме на сите претставки кои што ни ги доставуваат граѓаните. Меѓутоа мора да се свати дека треба да се има финансиска дисциплина и најевтино е доколку долгот си го платите на време.